Бушави глави. Капа е нешто што те штити од сонцето. Војниците носат капа. Капа е нешто што не штити од сонце. Има и кожни капи што се за студ. Капа е нешто што можеме да се заштитиме од снег, од дожд. Најскапи се капи кои што се за сонце. Некои не сакаат капа да носат. Во зима носат волнена капа. Децата носат волнени капи. Капа е нешто што не штити од сонце и од студот. И од моментот кога се родат, на нив им ставаат капче. Капа е кога нешто не штити од дожд, од сонце, од било какви работи. Летно време носат лесни капи што не топлат толку. Бушави глави! Пожарникарите носат капа. Бебињата носат специјални капи. Можеме да добиеме сончаница. Полицајците носат капа. Има шешири, капи за сонце, а во зима носиме капа што не штити од снег. Капата е направена од било какви работи, од кожни работи, од меки работи. Кога одиме на плажа мораме да имаме капа. И зимски капи. Машките и женски носат капа. Има и илјада видови на капи. Бидејќи можеме да се разболиме. Во лето жените носат шешир, бидејќи сонцето е многу штетно. Капа е она нешто што мајка ти те тера да го носиш кога тебе не ти е ладно. Исто и за джемпер се важи. Јас сакам маслинести капи, само такви имам две. И повеќе као шапка, не знам, затоа што те прават да си елегантен, а притоа ти ја топлат главата. Значи не мора да се смешни со некои интересни бои на нив, као што ни ги плетат бабите. Поздрав до сите бушави глави! Секогаш да бидете деца, без разлика на тоа колку се обидуваат да ви докажат дека треба да пораснете. Бушави глави, бушави глави. Да не бидете бушави глави.